prirodna mineralna voda Pelagonka. Ресторанот Грне. Верувам дека со нашите гледачи ќе имаме навистина една прекрасна, една поинаква вечер. Барем за кратко ќе избегнеме од сите оние проблеми, од сите оние грижи кои што сите ние ги имаме и се разбира ќе уживаме во македонската народна музика. Токму така емисијата е посветена во најголем дел на музиката, па и ќе започнеме со музика, а потоа ќе ги представиме и нашите вечерашни гости. За Солуна, за Стамбола,
и тоа не дава. Ако молимо ме, како да реча, за Солуна, за Стамбола, и тоа не дава. За Солуна, за Стамбола, и тоа не дава. Ако молимо ме, како да реча, за Солуна, за Стамбола, и тоа не дава. За Солуна, за Стамбола, и тоа не дава. Јас верувам дека сите вие кои што во моментов се ноѓате пред малите екрани, а посебно сите гости кои што се ноѓаат тука во бавчата на националниот ресторан Грн на плоштадот Магнолија, уживавте во прекрасната изведба на музичката номера Кодам во Битола од нашите вечерашни гости, а тоа се дуото Бонус. Се разбира, малку повеќе со нив ќе поразговараме подоцна. Исто така да ве подсетам дека на малите екрани веќе тече Кайрон со музичките номери. Сите вие можете да се вклучите во креирањето на една поинаква вечер. Се разбира, со вашето јавување на нашиот телефонски број 203-305, можете да изберете некоја од музичките номери кои, како што кажа, веќе ги гледате на екраните, или да го споделите со нас редниот број, па нашите гости ќе ја исполнат вашата музичка желба. Токму така ги гледате композициите. Верувам дека сите со нетрпение ја очекувате гостинката која е надвор, може би во моментов од камерите, меѓутоа е заедно тука со нас, значи во очекување на најавената гостинка која што во текот на рекламата, знаете, цела недела се најавуваше незиното присуство во вечерашното издание на Една поинаква вечер. Благица Павловска, нормално да кажам дека е со нас тука и наскоро ќе ја слушнете, меѓутоа претходно да поразговараме со уште еден наш гостин кој е малку на поинаков начин поврзан со музиката, значи се она што го слушате, што допира до вашите срца, меѓутоа не како тон, туку како текст. Господинот Цане Трајчевски, наш познат текстописец, кој што напишал колку од прилика. Најпрво добро вечер, поздрав до сите што не гледаат и овде во живо и покрај малите екрани. Повеќе од 320 напишани текстови, од кои 145-6 негде се веќе преточени и студиски снимени фолк и забавни песни, испеани на нашите фестивали, македонски забавни фолк фестивали, значи, се разбира. Значи на тоа можат многумина да ви позавидат, тоа е импозантна бројка на текстови, да, на вистина. Можам да кажам дека преку моите песни ги имам освоено сите можни награди, неколку гран-при награди, повеќе први, втори и трети места од публика, повеќе први, втори и трети места од жири комисија, 16 пати сум ја добивал наградата за најдобар текст на нашите фестивали, а во 2011 година на 10-тото јубилејно издание токму на фестивалот Канео Фест ми беше доделена наградата за животно дело за голем допринос во развојот на фолк и забавната песна во Македонија. Така, кога сме кај фестивалот Канео, нели неодамна заврши најновото последно издание, кое беше на 27. и 28. јуни. Веќе кажавме 14-то издание, вие кажавте дека на 10-тото ја добивте наградата Гран-при, меѓутоа на ова издание учествувавте дури со 6 текстови на композиции кои беа изведени на фестивалот. Да, токму така, 6 номери со мои текстови, од кои 2 во фолк вечерта и 4 во забавната вечер, и веднаш да кажам дека сите 6 номери беа високо наградени, но да одиме по ред. Во фолк вечерта, токму Љупчо Јошевски, кој е гостин овде вечерва, ја отпеа песната "Само песната е лек", за која јас ја добив наградата за најдобар текст на фестивалот во фолк вечерта.
Инако автор на музиката и на аранжманот е самиот тој, текстот е мој, реков. Втората песна во фолк вечерта со мој текст беше песната «Кралот на кралевите», посветена за Александар III Македонски, ја испеа Зоран Далчевски, музика Тони Ивановски биоритам, аранжер Славко Ристески. Не мораме да сите кажам, да ги дека, добро, да, во интересна вредата. Трета награда од жири беше оваа така, песна. Добро. И збор два во забавниот дел. Така. Благица Павловска, вашата гостинка, со која често соработувам, отпеа една многу убава песна, се вика «За секогаш мој», и токму на овај фестивал на неја и беше доделена онаа најпрестижна награда кој секој автор или пејач или било кој што се бави со нешто сака да ја добие, тоа беше наградата за животно дело, мислам дека го заслужи тоа. Потоа беше Огнени ноќи со Валентина Георгиевска, ја освоивме првата награда од публика, потоа Чувствата нешто ќе сторат со Бојан Илиевски награда за најдобра интерпретација, со Памет до целта Љупчо Јошевски, пееше забавна песна, негова музика и аранжман, ја освоивме втората награда од жири. Значи, тоа беа тие... Во секој случај голем број песни, награди, да. Ви благодарам вас за коментарите, публиката желно ја очекува нашата гостинка, ова е сепак, да, вечер посветена на музиката и нашата специјална гостинка Благица Павловска. И секако ги очекуваме и вашите јавувања на 203-305, на Кайронот можете да погледнете кои композиции Благица вечерва ќе ги отпее за вас. И додека Благица веќе застанува на сцената и ја изведува првата композиција за вечерта, ги очекуваме и вашите јавувања. Уживајте со нас. Добро вечер, Битола! Shut up.
Добро вечер на сите гледачи на телевизија Орбис и драги пријатели овде што се покрај нас да слушаат музика. Уживајте вечерва, ќе се дружиме едно известно време. Имајте убава вечер и бидете среќни. Ќе одиме уште една песничка, па потоа јас ќе седнам да разговарам со домакините. Ако одиме една битова, ако може.
Ете, продолжуваме понатаму во очекување нели на Благица да дојде кај нас овде да поразговараме и секако подсетување, Ана, што имаме да ги подсетиме гледачите? Еве, аз би сакала да ги подсетам сите гледачи дека на малите екрани веќе се испишани музичките номери кои што Благица и Дуо Бонус ќе ги изведат оваа вечер. Па ќе ве поканам сите вас уште еднаш да се јавите на нашиот телефонски број 203-305. Се разбира да ја изберете вашата музичка желба, тука се нашите прекрасни гости да ја исполнат истата. Или пак може би нешто да ја прашате, Благица, што точно сакате да ја прашате или да ја поздравите, како и да е добро вечер, Благица, и добре ни дојдовте. Добро ве најдов, добро вечер за вас, млади дами и убави. Добро вечер на публиката од страна и на гледачите. Јас пред малку ги поздравив веќе. И сакав веднаш да започнам со атмосфера, нели, кога се прави веднаш, полесно оди. Ако се чека многу, ќе забајме. Инаку повелете, ако имате нешто да прашате, јас сум тука да ви одговорам. Ако нешто ви интересира во врска со мене. Ние дојдовме пред ден, завчера. Пеевме инаку кај Жежо во ресторанот. Сакам да го представам мојот колега хармоникаш, се вика Енвер. Инаку со Енвер ќе откриам вистината во минатото со кого јас сум работела. Значи уште пред да станам она што сум, Благица Павловска. Значи работевме едно можеби од 80-та година со цел оркестар заедно. Но времењата и секој тргна по својот пат, 15 години можеби бевме во како група. И сега повторно го земав со мене. Се најдовте да, повторно. Да, се најдовме. И чисто онака се познаваме премногу во музиката за да ми биде полесно. Ги поздравувам моите колеги со кои пеевме завчера кај Жежо, а воедно јас ќе најавам уште сега дека петок и сабота повторно ќе бидеме овде гости. И ако ви требаме нешто, повелете. Веќе вашите фанови знаја дека сте тука, нешто сте објавиле на Facebook, дека сте во Битола, така што се јавува во телевизија Орбис и веќе знаја да, и ги очекуваме секако. Јас да ви откриам една вистина. Јас на Facebook никогаш не сум. Има мои обожаватели кои имаат отворена страница. Инаку многу луѓе може би мислат дека прашуваат нешто, а не се одговара. Тој што отворил не може да одговара во моје име, но ако некој нешто го интересира, може, значи, да ме најде на телефон за било што. Ова е чисто како нашите гледачи уште еднаш да се јава доколку сака да ве прашат нешто, ќе го повторам телефонскиот број 203-305. Па почитувани гледачи, доколку сакате лично нешто да ја прашате Благица Павловска, јавете се на нашиот телефонски број. Јас исто би сакала уште нешто да ме прашам, вие започнавте вино. Убаво изгледате. Линијата, ајде ние вака по женска линија да прашаме. Најпрво линијата и како стигнавте до толку добра линија? Благодарам. Јас овие 3-4 години веќе уназад постојано сум на она машина за одење. Се што ќе каснам, одам да го потрошам по половина час, таман доволно. Два пати или три пати на ден. И верувајте дека јас сега и не држам диета. Значи, не се плашам од храната, како што порано, додека бев пасивна. Значи, додека не го правев сега ова што го правам. Друго, имам момче покрај себе што така ме прави срекна и морам да се грижам за себе и за него и да изедам така убаво. Вака сега, бидејќи имаме многу прашања, верувам и нашите гледачи, малку ќе одмориме по крај нас додека ги договориме прашањата и ќе го замолиме Љупчо во меѓувреме и од нивната листа да отпеат нешто заедно со Тони, а потоа ќе поразговараме уште малку кусо со вас, пак ќе ве вратиме на микрофонот или за она што најмногу всушност е тука. Може. Тука сме за Тони, да, забава. Ева, така сакам да ги поздравам гостите присутни овде во ресторанот Грдне, а исто така и гледачите на телевизија Орбис. Сега ќе се представам со една песна, една моја номера од моето прво солистичко CD. Музика.
од срцето на Балканот има земја мала. За мир, за правдини се на светот би дала. Во срцето на Балканот има земја мала. За мир, за правдини се на светот би дала. Отвори срце, подай ми рака, Македонијо. Отвори срце, секој те сака, хеј, Македонијо. Отвори срце, подай ми рака, Македонијо. Отвори срце, секој те сака, хеј, Македонијо. Брајќа, сестри, македонци, каде и да сте, нашата мила Македонија, не ја заборавајте. Брајќа, сестри, македонци, каде и да сте, нашата мила Македонија, не ја заборавајте. Отвори срце, подај ми рака, Македонијо. Отвори срце, секој те сака, хеј, Македонијо. Отвори срце, подај ми рака, Македонијо. Отвори срце, секој те сака, хеј, Македонијо. Нашето знаме македонско по цел свет се ве. Нашата песна мераклинска за мир само пе. Нашето знаме македонско по цел свет се ве. Нашата песна мераклинска за мир само пе. Отвори срце, подај ми рака, Македонијо. Отвори срце, секој те сака, хеј, Македонијо. Отвори срце, подај ми рака, Македонијо. Отвори срце, секој те сака, хеј, Македонијо. Благодарам. Благодарам, Лјупчо и Тони, за прекрасната музичка номера. Еве, почитувани гледачи, јас верувам дека сите вие имате една поинаква вечер и уживате во добрата македонска народна музика. Се разбира, ние сакаме да го продолжиме разговорот со нашата специјална гостинка. Вие сте долги години присутни на македонската музичка сцена, сведоци сме на многу ваши успеси, се разбира, имате учествувано на многу фестивали, каде што имате добивано безброј награди. Еве, би сакала да ги подсетиме нашите гледачи, на кои се фестивали имате учествувано и на кои награди вие сте посебно горди? Да ви кажам нешто искрено, јас многу не давам големо значение
давам значење кога учествувам. После тоа отиде. Ветерот го однесе моментот. Сакам да кажам, од 92-а за прв пат ја се појавив на Цветници, па 93-та, па 95-та, па на Валандово, на повеќе фестивали, на Трубадури, и да не набројувам повеќе, многу години се во прашање. Сигурно нема да ни стигне оваа вечера. Да, ќе треба многу да се говори за тоа. Не, навистина, не дека не ми значи, меѓутоа, јас сум заживеана веќе со нештата и го чувствувам како тоа дел од себе. Нешто не давам, пак ќе кажам, некој големо значение, но за мене како, нели, како пејач, многу ми помогна да ги презентирам многу песни, од кои што многу имаме хитови, така да, мислам, не е туку така, јас пред малку кажав, може би необично. Воедно ќе го поздравам Цане Трајчевски, тоа скоро се случи во Охрид, на Канео Фест, имавме една заедничка забавна мелодија. Цане беше упорен, вика, ти можеш да направиш, ке направиш музика, јас ке направам текст, и направивме, како што кажа он, за секогаш мој, така е насловена мелодијата, и ми е драго. Јас малку починав со него, инсистира да направиме забавни песни. За мене е малку освежување, некој да речем на некој начин. Вечерва, жал ми ја, не можеме да испееме. И мислам дека во иднина уште многу такви мелодии ќе бидат направени. Ете, се чудат многу колеги, например, кога ќе кажам дека јас забавно ќе испеам, мислејќи дека мене народното на вистина ме лежи, што е вистина, и не ме гледаат во забавната некој музика. Меѓутоа, кога... Да, зашто да не. Има од забавњаците кои пеат и народно. Како ние да изреагираме или да прокоментираме околу тоа? Значи, за пејач нема граница, може да пее се. Значи, дефинитивно. Е, сега, зависно од тоа стилски како може да го донесе, за да биде тоа, да приличи на самата личност, како ќе го донесеш, како ќе го испееш. И се зависи како ние ќе го реализираме тоа што сакаме. Мора да споменеме дека се наоѓаме во прекрасниот амбиент на националниот ресторан Грне. Ние се освежуваме со нашите нови спонзори Пелагонка. Дали сте пробале евентуално од водата Пелагонка? Бидејќи ќе пробате вечерва. Ќе пробам. Така. Значи ги поздравуваме и нив од срцето на Пелагонија, секако во делот каде што барем Пелагонија е плодна со квалитетна вода. И како ви се допаѓа овој стил вака во живо, телевизиски, и пред се да се отпее во живо, па и вака пред бројна публика која вечерва специјално дојде да ве погледне вас овде во Битола на плоштадот. Што би правиле ние без публика? Мора да има публика. Браво и за ние публиката. Цел живот. Публиката е таа која му дава потик на пејачот да има енергија, да има песна, да има мелодија, да има душа песната. Воедно инспирација е народот за сите нас пеачите. Значи, не случајно се случи Битола да ја направам песата, не, повеќето мислеа дека сум битолчанка, мене не ми смета што не сум и да сум би сакала, зошто да не. Меѓутоа, кога ја направив 98 година, беше голем хит. Значи, воедно и остана како таква песна. Последно во Шведска, кога видов многу битолчени и реков, јас се враќам дома и ќе снимам песна за Битола. Покоен Аце од Сенатор, тука е Весна, ќе ја поздравам неговата сопруга. Значи, се договоривме, ја снимивме и бидна тоа што бидна. Значи, инспирација е, сакам да се надоврзам на тоа секогаш народот. Ние сме секаде, без обзир каде и меѓу кој се наоѓаме. Човек си е човек, поаѓаме од самите себе си. Ќе ве слушнеме со нова композиција, се надевам, веќе се вашите подготвени. Ајде, ќе одиме со, да. Не можам, може со овој? Не.
веројатно таму имате подобар микрофон. И се гледаме повторно. Уживајте и можете една, две композиции слободно да испеете пред Битолската публика. Ајде, ке ужива! Како планина мене ме остави сама кај друга замина да награди ти стије нежно те ми лува а мене тешко ми је без тебе не можа не можам душо не можам da te zaborava ogan što gori vrati me jasna go izjasna mojmo srce rameto za tebe poluba ni vrena soza ne može da go izlekuva Ако ми дозволите, има нешто што не ми е снимено, а сакам да го слушнете. Еден хадур, мислам, беше. Ова претежно важи за оние гастарбајтери. Нема батерија.
Специална гостинка Благица Павловска. Еве, аз морам да кажам дека имаме навистина прекрасна атмосфера тука во бавчата на националниот ресторан Грнен на площадот Магнолија. Исто така, почитувани гледачи, сакам уште еднаш да ве подсетам дека и сите вие можете да креирате ова една поинаква вечер. На вашите екрани веќе ги гледате музичките номери кои можете да ги одберете со јавување на нашиот телефонски број 203-305. Се разбира, за да ги исполнат вашите желби, тука се нашите гости.
Сега малку ќе одмориме нашата гостинка, во продолжение ќе поразговараме со Лјупчо Јошевски од дуото Бонус. Еве да ги информираме нашите гледачи, колку долго вие сте присутни на македонската музичка сцена? Најпрво, пред се поздрав до сите гледачи на телевизија Орбис и до оваа прекрасна емисија Една поинаква вечер, која се надевам дека е доста гледана. Во врска со прашањето колку години сум на естрадата? Па на естрадата сум некаде около 30-тина години, од кои како солист, да речем, настапувам некаде пред 4 до 5 години. А инаку бев член на две групи, актуелни групи, да речем, во Битолава, во кои учествува војната 15 години, како бас-гитарист, а во другата 7 години. И сега продолжувате понатаму во една друга формација, како дуо, заедно со Тони, така? Сега продолжуваме во еден скратен состав, да речем, дуо Бонус, јас и колегата Тони. Настапуваме некаде околу 3 години во овој состав, да речем. Настапуваме на секакви фамилиарни веселби, да речем, месечна свирка по ресторани и така. Мислам дека веќе го имаме првиот гледач за вечерва, секако доколку не се лажам. Дали го слушаме нашиот гледач? Повелете во програма сте. Ало? Да, повелете, ало? Слушаме. Ола? Ние ве слушаме одлично, повелете во програма сте веќе. Ало? Добро вечер, повелете. Ало? Дали може би имате прашање за некој од нашите гости или сакате да изберете? Може една песна од Димитрија да испее. Повелете, која песна сакате да ја слушнете? За Петро Штурески името. Димитрија, да. Значи, веќе ја слушнавме Димитрија, значи Благица е, Благица е тука со нас, на соседната маса, веќе климна со главата и ќе ви биде таа музичка желба исполнета. Во меѓувреме, да поразговараме уште малку со Лјупчо. Вие кажавте дека сте долго присутни на сцената, кажавте дека настапувате насекаде. Што е она што кај нас најмногу се бара, односно што е она што вие најмногу го свирите овој период? Свириме разноврсна музика, да речем, забавно, турбо, народно. Кај нас се бара се. Зависно од пригодата, ви имате и еден дедно CD, да, со вас, да. Ова е моето прво солистичко CD. Тоа е компилација од песни кои јас ги имав испеано со групите со кои работам. Така. Бидете малку поблиску сепак до микрофонот. Да. Јас ќе ви прекинам, веројатно имаме друг гледач на линијана. Добро вечер, повелете во програма сте. Добро вечер. Дали се слушаме? Ало. Ние одлично ве слушаме. Повелете. Еве, за жал, нашиот гостин се исклучи, да. Сепак е програма во живо, се исклучува. Точно, инаку вие кажавте да е околу гледаноста, да го потврдиме тоа не само како присуство овде, туку и дека оваа емисија е многу гледана и кај нас, и во земјава, меѓутоа и надвор од нашите граници, особено ете и Благица вечерва како што посвети на нашите иселеници кои што ги имаме година во овде во голем број, меѓутоа и надвор. Да пробаме втора среќа, може би со истиот гледач. Повелете. Ало, добро вечер. Може би имаме некаков проблем со телефонските линии. Еве, во секој случај ќе го замолам гледачот повторно да се јави на нашиот телефонски број 203-305. Во меѓувреме, може би најдобро, Лјупчо, да продолжиме со музика. Што следно вака би ни подготвиле вие додека Благица, ете, се одмаре и ја подготвува Димитрија? Па, еве, нешто би испеало староградско. Пошто таков град сме, да речем. Така е. Ја негуваме таја староградска музика, па можеме нешто староградско. Така, ви благодарам за овој разговор, ќе се видиме во текот на вечерта повторно и додека Лјупчо стигне до сцената, ние би само би ви препорачале да се јавите и понатаму на нашиот телефонски број 203-305 доколку имате било каква
музичка желба да, да се јавите, да кажете и тука се нашите гости два да го исполнат. Любчо, повели. Се бели море мори не се црви. Не се бели море мори не се црви. Не се толку море дотерува. Не се смеја море мори комшите. И се смеја море мори комшите. Комшите море е смахите. Есафите. Не направи море мори суво дрво. Не направи море мори суво дрво. Суво дрво море јаворово. Суво дрво море јаворово. Земи јога море мори запали ме. Земи јога море мори запали ме. Запали ме море изгори ме. Изгориме. Кого си го море мори погледнала, кого си го море мори погледнала, секому си море полезнала, секому
ми море мори кому три дни. Кому два ми море мори кому три дни. А на мене маре три години. Ви благодаря. Му благодариме и ние на Любчо и поточно кажано на дуото Бонус, кои ете со оваа староградска песна ги омекна срцата на присутните овде, кои што ги има во се поголем број. Ана, како ти се допаѓа до сега? Морам да признам одлично, бидејќи како што кажавме на самиот почеток, ова е моја прва емисија, одлична атмосфера. И мислам дека имаме гледач. Точно така, добро вечер, повелете во програма сте. Добро вечер, дали се слушаме? Одрежија јавува дека има преоптоварување на линиите вечерва, па може би и затоа не можеме да исконтактираме со нашите гледачи, но во секој случај во исчекување на наредниот гледач да продолжиме со разговорот. Така, се надевам дека може би ќе имаме навистина повеќе среќа во тоа дека се преоптоварени телефонските линии, веруваме и ние, нашата гостинка предизвика овде голем бум вечерва во публиката и сепак малку, ете, во концептот на оваа емисија, малку разговор, малку музика, им дадеме предност на гледачите. Точно така, еве да дадеме предност на нашиот гледач. Добро вечер, во програма сте. Добро вечер, дали се слушаме? Ве, може би сакате да ги прашате нешто нашите гости или да изберете некоја музичка номера? Повторно ќе речам, може би повеќе срега ќе имаме наредниот пат. Така е. Повторно со нас Цане Трајчевски, веќе разговаравме за вашата соработка со Благица, која, ете, ја имате доста успешно, доста години. Меѓутоа, мене ме интересира каква е вашата соработка со останатите пејачи, нели секој си има своја слабост, своја, да речам, афинитети свој кон некого. Со кого вие најмногу сакате да работите? Вака, работам со повеќе вокални солисти, значи и од забавната, и од фолк сферата, се со цел да не се повториме во песните. Јас мислам до сега сум успешен во текстопишувањето, во ниједна песна не се повторувам и се трудам тоа да го правам и во иднина. Инаку соработувам со доста врвни пејачи, што се вика прва лига, средно познати, се разбира дебитанти, на кои му се дава шанса, оние што вредат, што треба да се докажат, што треба да му се подаде рака и така натаму. А соработувам и со повеќеми на композитори, се со цел песните да бидат што поубави. Затоа што некои композитори се трошат, работејќи повеќе песни, така да соработувам со повеќе композитори, повеќе аранжери. Еве како што кажавте, извини Емилија, соработувате со навистина голем број на пејачи, зад себе имате голем број текстови на кои автор сте токму вие. Од каде ја црпите таа мотивација за да ги пишувате овие текстови, инспирација? Овака, инспирацијата е од сегашноста, од минатото и од копнежот во иднината. Дали се работи за љубовен копнеш или некој копнеш за татковината, за некој што се подалеку од неа и така натаму. И така натаму, значи, темите се љубовни, патриотски, родолюбиви, староградски. Значи, и тука има разноликост во песните. Одлично, верувам дека и понатаму ке слушаме за голем број ваши успеси, меѓутоа сега сепак да дадеме предност повторно на музиката. Благица, веќе успеавме да вклучиме само еден гледач кој ја побара композицијата Димитрија, така ли беше? Пред да започнам со таа композиција, јас би сакала на Цане. На Цане му е мерак да испеам акапела малце вака. Хајде, повелете. До вечност ке трае љубовта наша,
и нека се знае, щом некой не праша, ке бидеш мой, за секогаш мой, од исти сменије, љубовен сој. Одлично е тај во забавни води, Благица, да, да. Ти ја исполнив жилбата. Одлично. Одиме со Димитрија. Еден. Ајде. Димитрија, Димитрија,
музика. Благодаря много. Одиме още една? Може. Айде, Майката наша, Македония. Има една песна, се вика Майката наша, Македония, што ја пее в минатата година на Цветници. Верувам дека ќе ви се допадне. Или сте ја слушнале? Закрили глас от Божий.
Боже, благослови я цела наша Македония. Благодарам. Благодарам, Благица. Би сакала да ве поканам тука во наше друштво да го продолжиме нашиот разговор. Воедно би сакала да кажам дека секогаш сте насмејани, секогаш сте расположени, направивте одлична атмосфера тука во бавчата на Националниот ресторан Грне, а голем број од посетителите веќе доаѓаат да се фотографираат со вас. Од режија ми јавуваа дека имаме гледач, би сакала да му дадеме предност него. Ало, добро вечер. Погледнете по програма сте. Погледнете по програма сте. Ало. Ало, добро вечер. Одлично, ви слушаме, повелете. Ало? Ве слушаме, кажете добро слободно, вече. Веќе сте во програма, ние ве слушаме одлично. Ја поздравувам целата ваша екипа. Ја поздравувам, да, Благица. Благодариме. И сакам да ми се песната цело Скопје да ја чи. Ја испееме за вас специјално. Благодарам. Благодариме на, на нашата гледачка која што се јави. Друго нешто, дали сакате да ја прашате, Благица? Што да ја прашаме, Благица? Благица е... Благица е една и единствена. Благодарам многу. Благодарам ја. Благица, доби комплимент дека една и единствена и навистина е така, тоа го покажува и големиот број на публика овде. Јас само ќе кажам дека во меѓувреме со нас вечерва е новата минерална вода Аква Белагонка, која ни доаѓа директно од скутот на Баба Планина и од 125 метри длабочина од изворите во Кременица, и она што е специфично за неја е што има голема количина на минерали, меѓу кои магнезиумот, кој е најбитен за коските, меѓутоа и воопшто за човечкото здравје. Колку пиете вода? Вода да се напија од изворите, песна да си запеам со боемите. Е, а сакав да се надоврзам, без вода нема живот. Значи, мене ми се случи дома еден ден да нема вода. Значи, сите не фати паника, тоа беше од 2 до 2 ноќта. Без вода ништо. Нема други коментари. Значи, водата е необходна и ја пиам јас, како сите инаку, без вода ништо. Сакам да ве прашам нешто што во последно време беше, да речам, последниве години едно од нешто да кои што проструија со вашето име во јавноста. Тоа беше додатокот Хаџи Павловск. Значи, тоа, за тоа би требало да разговараме малку повеќе и во некоја друга атмосфера, посмирена, бидејќи вечерва нема нешто друго. Значи, вечерва ќе се потрудиме да направиме нека убава атмосфера, бидејќи е надвор, па е лето, па е убаво, па е симпатично. Кога ќе ме поканите во студио, со задоволство може да разговараме на таа тема, многу повеќе има да се каже. Дури како цела емисија може да, да, цел, да се може направи, цела емисија, да, затоа што многу имам да кажувам и да зборувам во однос на верата, во однос на оно одењето во Ерусалим. Јас веќе бев 3 пати до сега и имам намера повторно да одам. Значи, се додека можам и кога ќе можам, ќе отидам да се поклонам на Божиот гроб. Верувајте, јас од првиот пат, уште кога заминав и кога бев и кога го направив, тој чин за мене беше нешто највеличенствено. Кога ќе го доживеете тоа со својата душа и своето тело, тоа прочистување Божјо, тој контакт духовен, тоа е нешто не може да се пишува и не се црта, треба да се почувствува. Само се доживува, така. Значи, јас имам промена во мојот живот. Не зборувам дека сум се променила карактерно горе-доле човекот, како се родил така, но ние се надградуваме во нашиот живот, елиминираме лоши особини,
како нешто се случува, како сите сме во некое искушение за да погрешим. Значи, јас се трудам да ги насочувам своите мисли кон сите луѓе позитивно. Но за жал, има и добри и лоши. Во секој случај, ја би сакала повеќе да се добри и лоши. Како да ги направиме лошите добри? Тоа треба да се успе. Една од работите е музика, да ви одморете уште малку со нас. Во меѓувреме може Лјупчо да отпее нешто од репертуарот и од нивната листа. А ќе ве прашаме вас после песната на Лјупчо уште збор два и повторно пењето ќе биде ваше. Мене ми е драго вечерва што сум тука со вас. Много пријатно се чувствувам и весело и расположен. Пред малку кажа, последна прилика, повикајте ме, ќе разговараме на таа тема. Малку повеќе. Еве, пошто во овој период имаме доста присутни од диаспората, сакам да ги поздравам со една песна која е прилега за нив. Македонио, земјо знај, за мене ти си најубав рај. Македонио, земјо знај, за мене ти си најубав рај. Убава е Америка, Канада и Австралија, а за мене најубава е мајка Македонија. Убава е Америка, Канада и Австралија, а за мене најубава е мајка Македонија. Градина, рај да силна младина, ти си рајска градина, рај да силна младина. Убава е Америка, Канада и Австралија, а за мене најубава мајка Македонија. Убава е Америка, Канада и Австралија, а за мене најубава е мајка Македонија. Убава е Америка,
dragija, a za mene ljubava je majka Makedonija. Ljubava je Amerika, Kanada i Australija, a za mene ljubava je majka Makedonija. Благодариме и ние продолжуваме понатаму со разговорот. Веќе ја задржавме малку Благица со нас овде да одмори од една страна, а од друга страна малку да се освежи. Вака малку, ето да, микрофонот асистенција. Во меѓувреме групата, поточно туото Бонус. А не, какви се реакциите во режија? Се уште лошо со телефонските линии? Да, за жал се уште лошо со телефонските линии, но во секој случај би ги поканала нашите гледачи да бидат упорни, да се јават на нашиот телефонски број 203305, се разбира да постават прашање до нашите гости или да одберат некоја музичка нумера. Еве, Благице, аз како женско морам да ви дадам комплимент дека секогаш изгледате одлично, секогаш сте облечени прекрасно. Би сакала да ве запрашам, кој се грижи за вашиот стајлинг? Дали може би има некој определен тим или вие самите одлучувате која комбинација ќе облечете? Претежно сама. Овој период сакам така по поедноставно, по спортски. Никогаш сум насучена кога има фестивали, хајлини, така, тоалети, атрактивни и... Воедно некогаш купувам готови, а некогаш имам една шнајдерка која ми шие. Воедно и за нејзе направив песна, ама не е снимена. И таа иде некако... Си ја сака мојата шнајдерка, што ми шие пустани померка. Така некако оди. Одлично. Ова испак е дека вие за се можете песна да направите. Може, нема проблем. Реков јас, инспиративно е со оние околу тебе што се движат, кои ти даваат енергија, те сакаат искрено, прават нешто за тебе, правиш ти за нив. И обично кога се јавувам, да и се јавам на мојата шнајдерка и реков, ја пеам песната и така и се јавам. Она се смее и е драго. Значи, секојаш ние мора да имаме околу себе луѓе кои ќе ни помогнат во таа креативност. Секој на свој начин се снаоѓа. Јас го решавам на некој... знаете како? Како што песната тече, така течат моментите на креацијата или нештото кога сакаш да се облечиш. Во последен момент ми се случува да го решам како треба. Но не се... Занимава месец-два пред тоа, него пред да се случи настанот, нели, кога треба да биде. Како се чувствувам и така се облекувам. И јас ви благодарам на комплиментот што ми го дадовте. Во секој случај, за жената е потребна, потребно да изгледа добро, нели, да е нашминкана, да е косата да е средена и така. Значи, вие, кога жената е задоволна со себе, тогаш е средна. Тога што ја го покажува. Да, омилена боја имате? На гардероба, по која ја те сакате? Црвената ја сакам, бидејќи ми е асоциација на радост и љубов. А инаку, баш вика, црвената може би не љубовна боја, а љубичастата боја, лилавата боја. Порано носев, кога имав малку и килажа, носев претежно црна, така, за да и намалам облините, ама сега немам комплекс со тоа и сакам посветли бој. И верувај да ќе ви кажам, предпоставувам дека секој човек знае од сапајле што сака да облече. Оно што ќе го облечеш е твоето расположение. Дефинитивно. Значи тоа е што, како ние денеска се чувствуваме, така се облекуваме. Да. Јас се извинувам што ќе ве прекинам само момент. Имаме гледач на линија. Добро вечер, дали се слушаме? Добро вечер.
Добро вечер, повелите во програма сте. Добро вечер и од мене. Поздрав до Благица. И благодарам, поздрав и од мене имате. Благодарам. Убаво да си помините во Битола. И една песна по желба од вас лично. По желба ваша. Која песна? А од мене лично? Па по желба ваша. Еве, чукај срце, може? Да. Поздрав. Поздрав. Благодариме за вашето јавување. Па да преминеме повторно на песна, ете и нашиот гледач и предходната гледачка, значи и веќе со две нови номери. Одиме со цело Скопје и чукај срце. Повелете. Чукај срце.
вечне. Чукай срце, чукай бо мене. Чукай, чукай срце, чукай бо мене. Седер чукай срце бо нас, ке се живе. Чукай, чукай срце и не запирай. Дай на сепой живот вече и не ќе одиме ли за Стамбул град? Кој ќе патува со нас? Ајде одиме. Вози!
Благодарам, Благица, можете да се одморите, но само за кратко, бидејќи сите присутни тука, сигурна сум дека со неисчекување очекуваат уште многу повеќе композиција од ваша страна. Точно, овде жишка атмосферата, благодарение на Благица, секако и на сите останати музичари кои од срце, еве, топло ги поздравуваме овде од мини сцената во Националниот ресторан Грне, каде што малку се разговара, малку повеќе се пее. Сите заедно, во секој случај, уживаме во оваа прекрасна вечер, каде што температурата на воздухот се намалува помалку, меѓутоа, верувајте, овде атмосферата е навистина жешка. Што туку разговаравме, Благица, додека пееше, значи, Љупчо не одолеа, па беше пратечкиот вокал на песните на Благица. Вие имавте пред два дена жешка забава, така ја нарековте. Колку долго соработувате со Благица? Со Благица соработуваме уште од амнешни години. Да, уште додека бев член на тие групи Венус и Амелија, имавме доста заеднички забави и еве сега тоа исто така и продолжува таа соработка и мислам дека добро ја работиме нашата работа. Благица, на заслужен одмор малку, на една пауза во секој случај. Оно што би сакале да ве прашаме, летово обично кога се вашите ангажмани. Што се вашите планови за ова лето? Нашите планови за ова лето, јас сум сега, да речем, во спремање на второто моје CD. До сега имам 8 композиции кои се спремни, тоа се сите авторски композиции и дел од нив се изведувани на некои од фестивалите. Па се надевам некаде до крајот на оваа година да го комплетирам материјалот и некаде на почеток на 2015 да го изводам тоа на второ, да речем, солистичка CD. Еве, бидејќи Благица ни се придружи тука, би сакала да ве запрашаме и вас, кои се вашите планови за ова лето? Планови нема, само здрава и жива да сум. Се што треба да се направи, ќе си дојде во своје време. Обично кога планираме и не ни се често остварува временски како сакаме, ама јас веќе имам материјал да издадам CD, Весна е тука зад мене, треба да го реализираме, имаме две CD-ња. Едно CD со Староградски, со групата Седенка и едно CD со новокомпонирани песни, на кои сум претежно јас, втор сеја пак ќе го кажам тоа. И верувам, уште едно CD со забавни песни со Цанеке имаме. Имаме доволно, имаме и доста, а имам уште песни што не ми се снимени. И верувам дека кога ќе дојде денот, ќе биде тоа готово за да се презентира и да се направи концерт, се надевам. Вие кажете за добар музичар, за добар изведувач, нема ваков или таков стил, тој или пее, или не. Меѓутоа, секој има нешто што преферира, што лично повеќе му лежи. Што ви лежи вам повеќе? Еве, сега се пробавте и во забавната музика, ја споменавте и Староградската со CD-то, тука е и таа, да речам, новокомпонирана, која што ете, повеќе сте и вие автор на новиот албум. Што е она што вам најмногу ви прилета? Па можам да кажам дека сите стилови ми прилегаат. Меѓутоа, јас се појавив со таа ново компонирана песна, која ја изведувам во некој свој стил, и тоа веќе лежи. Секако ја сакам старата изворна песна, и о тоа имам снимено, и во иднана сигурно ќе снимам, но и имам дел од песни што, еве, пака ги припремам за како ново компонирани, ја има таа нит на народно, баш народно песна, не баш ново компонирана, повеќе звучи како изворна, како дел од
нашата, од нашите корени, од музиката која извирала од народот. Бидејќи некако сме при крај со емисијата, некаде термински сме до 22 часот врзани, јас би сакала едно прашање, имам кое за Благица, така мене лично ми лежи на душа да ја го поставам. Вие важите за интерпретатор кој буквално ја остава душата на сцена. Се едно дали е тоа фестивал, дали е тоа концерт, дали е тоа еден ваков настан, можевме и сега пред малку да се увериме. Која е тајната на тоа што вие оставате душата на сцена? Вака ќе ви кажам, така сум родена. Значи, емоцијата ми е јака, може би страдам многу во животот поради своите емоции и мојата вистина. Вистината е во емоцијата и во изразувањето, и во чувството. Значи, секој човек има чувства, но не секогаш и секој може да го донесе тоа, едноставно не можеш да го објасниш. Мене порано, кога снима во студио, ми се случуваше да плачам и да пеам. Значи, мора да се расплачам. А штом ке се расплачам, значи, ја доживеам песна. Значи, јас ја доживеам за да ја пренесам некој друг, да ја почувствува и да заплаче. И да заплаче. Среќата е и да плачеш, и да се смееш. Значи, двете одат заедно. И кога си тажен, и кога си весел. Значи, мене ми е многу драго. Многу некои, може би, ми позавидуваат баш поради тоа што ја носам таа емоција. Ке кажам уште нешто. Еве ке спомнам, ја спомнам нашата колешка од Битола, која пее фантастично. Молика. Анета и Молика. Значи, секој има свој стил. Секој оди по својот пат и има интерпретација. Че нема, има добри, подобри или такви или вакви. Значи, во нашата музика и во нашата интерпретација е специфичноста на интерпретацијата. Че како ќе ја донесеш. Може би бојата, значи ке мене бојата и интерпретацијата се слеани и се слејува со аранжманот, за да тоа добие еден вистински нели звук. И е специфично тоа што, например, јас очекував или очекував. Сакам некој мене да ме емитира. Ама не вака на излет. Во пеење. Да ме донесе и да ме долови оригинално. Значи, јас на времето, додека пеевме еве со Енвер 15 години по ваму таму по секаде по светов, ги учев сите песни од Весна Змијанац, од Зорица Брунцлик, од Шемса, и се трудев да ги донесам и да ги долупам и во боја и во стил. И тоа прилично ми успеваше. Ако успееме, некош ќе ви донесеме да чуете. Не ке верувате дека сум јас тоа. Но, бидејќи јас сум сега во својот правец и во својот стил, како што реков пред малку, би сакала да слушнам некој да може, а знаете зошто не може? Зошто емоцијата кај мене владе? Ако ја нема таа емоција, не може да го долови тоа. Во интерес на времето, јас предлагам сепак да се вратиме на музиката. Меѓутоа, бидејќи пак Љупчо овде постојано ве пратеше, а зошто тоа не би го направиле и заедно? Да кажам. Јас си го замолам Љупчо, само магија да испееме и одиме. Ако имаме време за две. Имате слободно. Ајде, имате. Благодарам. И за две, па може и за три. Зошто да не? Еве Љупчо, кратко. Prsten pismo, a ver
Венчани ги отвече на тия меки постели, на твоите топли пазови да заспива. Thank you.
Halino mome, nemoj da odiš po mene. Halino sima, glavoga reka, neke možeš da ja pomine. Halino sima, te možeš da ja pomine. Ke se stora jasnega riba i vakaj tebe ke dojda. Reka ke prepliva aj tebe ke dojda. Večno tvoja ke bi вечно твоя ќе бида. Благодарам. Евака ние како четворка, завчера бевме кај Жежо и правевме една убава, жестока, како што рече колегата, забава. Повелете седми од петок и сабота да се дружите со нас, да видите што е забава. Предпоставувам дека може да предпоставите како може да биде. Повелете и одиме уште со што, Лјупчо, ке пееш? Или сакав Енвер да освири еден убав джоджек или што и да е? Нешто весело. Ја? Ајде, Енвер! Ела, посвемо!
Драги мои пријатели, вие пред малите екрани и вие овде околу нас што сте, цел живот да ни биде и да ви биде музика. И среќата да ве носи по двете раце. Да бидете срекни, здрави, живи и весели. Добра ноќ. И благодариме на Благица, на Лјупчо, на сите изведувачи вечерва кои ете прекрасно од свирија направи една преубава атмосфера овде на площадот Магнолија во националниот ресторан Грне. За жал се што е убаво кратко трае тука, некаде ќе мора да ја одјавиме нашата емисија, да се заблагодариме по четврти пат за тоа што бевте заедно со нас овој понеделник во живо на фреквенцијата на телевизија Орбис. Јас верувам дека сите вие уживавте, имавте една поинаква вечер. Се разбира, следете неповторно на нашата фреквенција, се гледаме во понеделник на истото место во 20 часот. И со нови гости секако, пријатна вечер. Пријатна вечер. Спонзорирано од природна минерална вода Пелагонка.